Европските средства од ИПА програмата за прекугранична соработка годинава доста примамливи за општините од истокот. И општина Пехчево аплицираше за искористување на дел од овие средства. Со нив преку различни проекти сака да го доуреди речното корито на Пехчевска река, да обезбеди опрема и сцена за фестивалот за дувачки оркестри, да ја реконструира зградата на пожарниот дом, како и да изгради трибини на спортското игралиште во Пехчево. Заврши апликацијата со проектите со Република Бугарија, Cross Border програмата, и очекуваме резултат од овие проекти, со уверување дека сме и ќе бидеме успешни, дека сме аплицирале соодветно, така да тоа ќе го имаме подоцна, ќе имаме резултат. Аплициравме како општина со два проекти, јавното претпријатие Равен со еден проект и Домот на културата со два проекти. Секако, ќе бидеме благодарни било кој од овие проекти да ни помине. Значи, станува збор за уредување на речното корито на Пехчевска река, станува збор за обезбедување на опрема и сцена за фестивалот за дувачки оркестри, реконструкција на зградата на пожарен дом со изградба на трибини на фудбалското игралиште. И секако имаме и меки мерки од проектите, доуредување на Домот на културата е еден проект со обезбедување на опрема во самиот Дом на културата. Градоначалникот Игор Поповски е оптимист дека и во оваа 2016 година општина Пехчево ќе добие зелено светло од Европската каса и заедно со партнер општините од Република Бугарија ќе можат да ги реализираат предвидените проекти.